Во самиот парк има и други содржини, се доработува летната сцена, која што очекувам дека понатаму ќе биде една од местата каде што ќе може скопјани и уметниците кои што гравитираат во овој дел на градот, едните да уживаат во изведбата на овие прекрасни уметници кои што ги имаме во нашата држава. Градот Скопје паралелно и континуирано работи на заштита на зеленилото, ги обновуваме старите, поставуваме нови дрвореди и еве го овој нов парк, како што реков, на површина од 11.000 метри квадратни или по димензија е некаде отприлика како што е паркот Жена Борец пред градскиот трговски центар, и апелирам до граѓаните сите да се грижиме за зеленилото и за убавината околу нас, која што заеднички треба и да ја создаваме и да ја чуваме, затоа што секој од нас заслужува и подобра животна средина, поздрава животна средина, меѓутоа и поубава средина во јавниот простор во која што ќе ги поминуваме слободните моменти.